Почитувани претставници на медиумите, драги пријатели на Струмичкиот карнавал. Организацискиот одбор на Струмичкиот карнавал со особено задоволство ја презентира целосната програма на 36-тото издание на Струмичкиот карнавал, која нуди богато културно-забавна содржина за сите генерации. Почнуваме во среда. На 18 февруари имаме свечено отварање на карневалот со доделување на клучот од страна на градоначалникот на карневалистите. Локацијата е од општинската зграда, каде што почнува поворката, до плоштадот Гоце Делчев. Потоа во 19 часот е изложбата на карневалски маски од Светко Багашовски, локација во Градската ликовна уметничка галерија. Во четврток, на 19 февруари, во 12 часот, имаме објавување на резултатите на конкурсот тема Карневал во библиотеката Благој Јанков Мучето. Во четврток, во 19 часот, имаме карневалски мюзикал Аладин и волшебната ламба во Центарот за култура Антон Панов Струмица, каде што учествуваат 130 учесника. Билети може да се набават на билетарницата на Центарот за култура во Антон Панов Струмица. Во петок имаме во 12 часот изложба на детски карневалски творби на тема Карневалот, танц на бојата и радоста во Дом на АРМ. Во 21 часот маскембалот во хотел Сириус, каде што секоја година традиционално се одржува, годинава ќе не забавуваат групата Пантареј и Ики де Кока. Влезници може да се набават на рецепцијата на хотел Сириус и се надеваме на прекрасна журка и во голем број дека ќе се видиме таму. Во сабота, на 21 февруари, во 18 часот започнува интернационалната карневалска поворка. Рутата е од булеварот Маршал Тито кон градскиот плоштад Гоце Делчев. Годинава имаме 10 карневалски маски од страна, од Република Србија, Република Бугарија и Република Хрватска, и имаме над 30 маски од Македонија, кои што секоја година не посетуваат и се учесници на карневалските денови. Имаме годинава четири нови маски кои што се пријавуваат за прв пат или пак по некоја долга пауза. По завршувањето на интернационалната карневалска поворка, сакаме да информираме јавноста дека светски познатиот Кирил Џајковски е музичкото име кое што оваа година ќе ги забавува струмичани и гостите на градот. Така да, под мотото „Сите на нога, струмичани“ со Кирил Џајковски ќе се одржи афтер партито во сабота на плоштадот Гоце Делчев. Ве очекуваме во голем број да ја почувствуваме еуфоријата на струмичкиот карневал. Во недела, на 22 февруари, во 11 часот, традиционалниот детски карневал Прочка, кој што годинава ќе се одржува во спортска сала Парк. Карневалска забава за сите деца со диџеј Боно и маскоти. Во 12:30 оттаму продолжува карневалското детско дефиле, кое што ќе се движиме од спортската сала Парк кон плоштадот Гоце Делчев. Во понеделник во 12 часот имаме пресконференција и објавување на наградените маски, локација Младински културен центар во општинската зграда. Во 13 часот традиционално варење на Белграв, локација плоштад Гоце Делчев. Во 19:30 во Центарот за култура Антон Панов Струмица ќе се одржи изложбата на афоризми и карикатури на тема Карневал. Во вторник, на 24 февруари, во 19 часот имаме доделување на награди за најдобрите маски од Интернационалната карневалска вечер, локација фоаје на Центар за култура Антон Панов Струмица, и во 20:30 имаме карневалско корзо кое што ќе се движи долж патеката од Центарот за култура Антон Панов Струмица кон струмичката Стара чаршија. Во среда, на 25 февруари, во 11 часот имаме тримерска поворка. Тоа е, рутата ќе биде од Старата струмичка чаршија кон Центарот за култура Антон Панов Струмица и во 12 часот имаме одбележување на тримерските обичаи со посна трпеза и настап на распеани струмичани и фолклорна низа. Тоа ќе се случува во Центарот за култура Антон Панов Струмица. Во 13 часот е враќањето на клучот на градот од страна на карневалистите кон градоначалникот, локација Центар за култура Антон Панов Струмица. Со оваа богата и разновидна програма, Струмичкиот карневал и оваа година ја потврдува својата улога како еден од најзначајните културно-туристички настани во државата, а и пошироко. Ги покануваме сите граѓани, посетители и љубители на карневалската традиција да бидат дел од карневалските денови, кои што ќе се случуваат од 18 до 25 февруари, и заедно да уживаме во креативноста, во боите, во музиката, заедништвото и заедно да ја почувствуваме вистинската магија во Струмица.